Здраво на сите. Прво би сакал да му честитам на Бранимир за ова дело што ќе го прочитам со сигурност, бидејќи знам колку длабоко ја познава и таа проблематика и низа други теми кои се однесуваат на социјалната правда. Јас овде не сум како експерт, повеќе сум како загрижен активист за човекови права. И се разбира како представник на Цивил Центар за слобода, организација за човекови права, која во рамките на своите годишни програми секогаш има социјалната правда на многу високо место. Од таа позиција би сакал веднаш да соопштам дека нашата организација ги поддржува сите напори кои се направија во изминатите недели во врска со проаките кои ги презентира, предпоставувам, и Бранимир, ако веќе не беа презентирани, или пак дополнително во некој од наредните денови. Ние исто така имаме што да додадеме на тие препораки кои се во комуникацијата, сега не знам колку од тоа е познато во јавноста и пред вас. Но во секој случај би сакал да кажам неколку поенти кои се засновани од моето лично, меѓутоа и од нашето организацијско искуство на теренот. Пред да споделам неколку анекдоти од нашето искуство, би сакал да ви кажам дека наше гледиште и моје лично убедување е дека странските инвеститори во Република Македонија не ги кршат законите во глобала. Власта, deal oriented власта е таа која ги крши и уставот и законите. И е соучесник, поточно, е инспиратор за жестока експлоатација на работничките и работниците во Република Македонија. Работничките права се практично непостоечка категорија во оваа земја. Кога 2006 година сега владеачката партија веќе 11 години доаѓаше на плоштадите низ Македонија и повикуваше на економски бум, односно ветуваше економски бум, ветуваше странски инвестиции. Еден од главните аргументи на лидерот на таа партија беше дека странските инвестиции, односно инвеститори, сигурно ќе дојдат во Република Македонија, бидејќи Македонија има квалификувана работна сила и ефтина работна сила. Веќе тогаш беше јасно дека овој продавач ќе ги продаде, речиси бесплатно, животите, телата и душите на луѓето кои очекуваат за својот труд во текот на месецот да добијат достоинствена, пристојна надокнада. Тоа не се случи, се разбира, бидејќи deal oriented тимот донесе една цела серија од грабежливи мерки и политики и практики. Едноставно, тие му овозможија законски рамки на било кој инвеститор да дојде овде и да направи се што му е дозволено, а дозволено му е многу, и да профитира ужасно многу, многу повеќе отколку кога би отишол дури и во една Кина, која во глобални рамки е позната како земја во која инвестицијските номади одат и остваруваат огромни профити. Нашата работна сила, колку што јас добив информации од следење на вакви експертски панели и личности, е дека нашата работна сила е далеку поевтина сега и од кинеската работна сила. Некаде дури и двојно. Кога ќе го погледнете системот на вработување во Република Македонија, дури и странските инвеститори се жртви, би рекол, на политизацијата на системот. Зошто? Заради тоа што вие можете да се вработите дури и кај странски инвеститор само ако сте партиски член. Како? Зарем му е гајле на странскиот инвеститор кој чиј член е? Не му е. Меѓутоа, на странскиот инвеститор работната сила му ја дава Заводот за вработување. А во Завод за вработување, дури и да се има статус на невработен, висока привилегија во денешно време. Другарки и другари, дами и господа, извинете. Заради тоа што ако вие
сте лојален член, послушен член на вашата заедница, која ја менаджира партиски капитен, тогаш имате шанси да добиете статус на невработен. Многу лесно се губи тој статус, а со тоа и онаа мизерна мизерна здравствена заштита или некаква мизерна социјална заштита како што обезбедија неколку те омнибус министри во изминатите години. Дури и тоа е привилегија за овие луѓе овде. И за претпоставувам за дел од оваа публика овде. И тие секако дека можат да му ветат на кандидатот за мизерното вработување во мизерни услови со мизерна надокнада на странскиот инвеститор, на великиот странски инвеститор, само ако има партиска книжка. Па и ако ја нема, тогаш треба да кокетира и да биде послушен, да не таласа, дури и лайк на Facebook може да биде загрозување на вашиот социјален статус и потрагата по работа. Ако влезете во тие странски инвестиции, ќе забележите дека таму има мизерна заштита при работа и безбедност. Има мизерни плати. Дури боледувањето, според низа изјави кои ги собра цивилот од теренот, боледувањето е регулирано, знаете како? Сигурно дел од вас знаат. Вие добивате 12-13, 9000 денари за вашата 9-10 часовна дневна работа, 6 дена во неделата, добивате толку, а ако ден, два или три ве нема на работа, шефот ваш доаѓа и ви наплаќа 1000, 1500, 2000 денари во кеш од платата што сте ја добиле. Затоа што вие морате да вратите пари во кеш. Кој го регулира тоа? Да не зборуваме за тоа дека тие што се на повисоки раководни места, затоа што добиле вработување преку тие канали кои ги спомнав предходно, тие треба исто така плаќаат чланарина или рекет во кеш на партијата која ги вработила, односно им овозможила работно место. И се разбира тоа ни оддалеку не е се. Таквото спроведување на политики и практики во социјалната сфера е, се разбира, спротивно на уставот, но е овозможено со закони кои се противуставни. Самата пракса е селективна и онаа што се однесува на регулирањето и законското следење на работата, и затоа имате ситуација во која имате логори, како што ги спомна колешката Марија, во кои на вистина е крајно недостоинствено, нечовечки да се престојува, а камоли да се работи. Наши сограѓанки работат по 9-10 часа, сексуално се малтретирани и документирани се таквите случаи. Тие се навредувани на најнечовечен начин, се гази нивното достоинство и работат за 9, 10, 11, 12 до 15 000 денари плата на месец. И тие се хранителки на цели семејства. Тоа инвеститорот што го прави многу често, изгледа поминав така, инвеститорот многу често го прави тоа, се разбира и во пракса која е спротивна на законите на тие земји од кај што доаѓа. И понекогаш имаме контакти со експерти, ќе кажам од Германија, кои се изненадени и работат во рамки на својот систем да им укажат на овие странски инвеститори овде дека не смеат така да се однесуваат. Додека пак дил ориентид власта тоа го возможува по законски пат, а се разбира противуставно.